Зикир, долго време ве немаме видено во општина Петровец, се снимате и постирате таму некаде, затоа што се сокривте откако го имате товарот на предавството на нашите сограѓани, со токму тие со кои што делевме кафе, чај, секој ден. Па вие заборавивте дека јас бев во истата просторија со вас, господине Зикир, кога ги гледавте во очи нашите сограѓани? Ги лажевте, им ветувавте дека никогаш нема да ги предадете. За какви принципи, морали тука и вредности вие говорите? И зборувате за општина Петровец. Ќе ве молам да ве потсетам многу добро. Во општина Петровец 12 години победува ВМРО-ДПМНЕ. Токму и благодарение на искрениот труд кој што го вложуваме во планирање, програмирање, аплицирање и спроведување на проектите за локален економски развој. И ќе ве молам, ве поздравувам многу од нашите сограѓани. Вие сте и ќе останете предавникот Зекир.